И покрај тоа што власта постојано работи во интерес на граѓаните, сепак просечна нето плата во Македонија е најниска во регионот и изнесува само 34.925 денари или околу 568 евра. А ако просечната, која не е реална за најголем број од граѓаните, е последна, може да се замисли како стојат работите со најниските плати, кои што се движат од 300 до 400 евра. Загрижувачко е и што кај најнеплатените професии има бројни случаи каде вработените ја добиваат со закон пропишаната минимална плата, но им враќаат на газдите одредени износи. Колку напредуваме, зборува податокот дека пред Македонија се Босна и Херцеговина, со просечна нето плата од околу 644 евра, по што следи Србија, 730 евра, и Црна Гора со 780 евра. Од бивши југословенските републики, односно држави, најдобро стојат Хрватска со просечна нето плата од 1130 евра и особено Словенија, каде се остварува највисока плата во износ од 1424 евра. Тоа значи дека еден Словенец печели 2,5 плати во однос на еден Македонец, во услови кога основните трошоци за живот не бележат таква разлика.